Dobar dan, dragi moji, dobrodošli u što jedno izdanje, odnosno, znate, naše zajedničko popladne. Danas nam ogromno zadovoljstvo, stanu vas bur za jedna prikrasna djevojka, odnosno, ima armija od sledbenici na Instagram pod imetom Martina Kuhinka i sekundavno možemo da uživamo u tija različni vkusovi i precenjeni da ih isprobamo, se razbira, a stanu vas bur za Martina Trajanovska. Martina, dobrodošli u mojata emisija, navisno mi je milo što odvoji vrijeme i što Eve upovak je po zborbama, no i sekako imamo iznad odubanje do naših gledači. Cijelo vrijeme dodeka razgovarama, ti nešto ke ni prigotviš, a ja se nadavam da će se stabilizirati situacijeta da su COVID-19 i vaka vo živo ke se videme i ke probame tvojite recepti. Zdravo i kako si mi? Zdravo, zdravo. Најпрво благодарам за поканата. Многу ми е драго што еве денес ке се дружиме и сум дел од вашата телевизија. Па добро сум, еве се справувам со ситуацијава, факултет, готвење и... Така. Но сепак се во своје време се си подредила, па така да еве имаме неколку минути заеднички за наше заедничко дружење и секако и рецепт. А пред самиот почеток, нели да започнеме, може ли да откриеме на нашите гледачи што ќе ни изготвиш ти денес? Што можеме да гледаме? Денеска сакам да биде нешто брзо и едноставно, нели за на емисија, да не е нешто со печење или слично. Ќе правиме брзи бомбици од две состојки. Исто така се посни и може сега да се ги искористат баш за посете што следат. Тука имаме јаболки рендани, јас предходно малку ги пропржив за сега да не губиме време да одам до кујна. И плюс имаме мелени бисквит. Е, одлично. Јас можам да кажам дека секој од нас ужива во твоите рецепти и ги имаме пробано. Морам да ти кажам едно огромно фала што секојдневно се трудиш. За да сите нас да ни олеснеш работата. И сега кажи ми, Мартина, можеш нели да почнеш да приготвуваш, но пред се нели да ни кажеш кое со кое треба да оди, за да ја објаснаме на гледачеве? Објаснам тука за јаболките. Јас овде имам едно изрендано јаболко и само кратко го пропржив со малку шекер, но знам дека има многу што не сакаат да јадат шекери. Слободно може шекерот да го одбегнат. И не знам, некои 5-6 минути колку да омекнат, за да не биде ептен, нели, цврсто јаболкото. Добра. Јас правам ета некако помала доза, но секако вие нели може да се зголемите. Тука имаме еве отприлика вака. Значи средна големина јаболко и додавам околу 100 до 150 грама, пак зависи колку ќе си примат јаболките, постепено ќе додавам за да можеме да мешаме. Е, одлично. А ќе ми Мартина, од каде се појави љубовта кон готвењето? Знаме дека е твоја најголема страст. Да, љубовта од готвењето мислам дека е од многу мала, уште самото играње со другарките, нели, со кали слично, и потоа од баба ми и мајка ми се вртка во кујна дори тие нешто готвеа, па ете само ти прерасна во ваква пасија и љубов. Така. Е сега, ти си студент на Технолошко-металуршки факултет, значи како успеваш да го пределиш своето време? Дали колку време имаш за себе? Овие две професии? Во периодов сме многу исполнети со испити и имаме многу обврски околу факултет, но нели сепак, не знам, треба некоја пауза или одредено време да се одмори човек, па ето јас користам времето да сготвам и да споделам нешто. Така. Е сега, како што кажав и пред мого, имаш свој профил нели на Инстаграм, под името Мартина Кукинг. Каде дојде таа идеја за да го направиш тој профил, бидејќи знаеме дека имаш армија од следбеници кои што секојдневно те следат. И како што кажав, нели ти благодариме за сите тие вкусни рецепти кои што ги имаме испробано и со нетрапение очекуваме Мартина сега денес што ќе сподели. Колку си задоволна со тоа? Дали си имаш на пример соочено со некои негативни критики? Знам дека ни нема, но дали некаков ти дошло проблем, нели, во врска со постирање на постови? Дали си имаш соочено со нешто такво? Па не знам до сега. Јас искрено сум доста нова во ова. Само неколку месеци го имам профилот, па не знам до сега, не сум имала никаков проблем. Не знам, не ми текнува на некој негативен коментар. Обично на сите им успеваат рецептите и сите си се задоволни и среќни и не знам... Цело време се шири. Добро, а каде придете идејата за еден таков профил на Инстаграм? Па, јас многу одамна си работев, нели дома си правев рецепти, си ги сликав, ама ги објавував на мојот приватен профил.
не знам, цело време осеќав како да ги напаѓа моите Инстаграм пријатели цело време со објавување рецепти, па си реков да си отворам посебен профил, но не беше профилот, не знам, не замислував дека ќе стигне до толкова бројка, туку едноставно замислував да биде само за моите блиски. Сепак, денес не воопшто не го очекував. Така. На колку време ти одзема сето тоа постирање на Инстаграм, сите тие рецепти кои што ги споделуваш со нас? Па, многу помалку време одзема работата. Еве, например, сега овие ќе бидат многу брзо готови. Еве, јас ќе почнам да ги оформувам бомбиците. Веќе правиме форма, така? Да. Значи, смесата е не многу мека, за да не ви се разпаѓа. Не знам, повеќе време одзема, например, дури го сликам, дури го наместам, потоа да се едитира слика, па се напише рецепт, па дури се објави тоа, значи, не знам, може би до час или до два на ден. Сега така, до. Да ти покажам, јас тука имам и останаа дел од бомбиците, значи имам 150 грама, од прилика околу 100 ставив, а облека имам и кокос. Добра. Тоа, кој како сакам, може да ги извалкаме. Јас ги валкам и во бисквити и во кокос, ама може да останат и вака, например, не е проблем. Добра. Да. Така, како може. Да. Е сега, дали во Македонија има за работка од сите оние профили на Инстаграм? Која е разликата кај нас и во странство? Што мислиш на таа тема? Мислам дека во Македонија ова уште не е... Не знам, не им е баш јасно на луѓето што како се работи, иако може да видиме дека во странство има многу профили кои... буквално ова им е единствена работа која што ја работат, а мислам дека така. Уште ова не е баш така сватено дека е како работа. Иако бара цели обврски за сите објавувања и слики и слично. Така, значи сепак кај нас, како што и самата кажа, не е јасно што и како се прави, колку се тоа знае да одземе време. Но сепак, јас мислам дека секоја работа кој што се работи со љубов не одзема време и сепак постои голема инспирација. Е, сега, кажи ме ти, нели имаш многу рецепти, секојдневно постирање на Инстаграм профилот, од каде ја црпиш сета таа инспирација? Па, не знам, најчесто гледам да е што имам дома и си смислувам нешто ново, бидејќи мене самата ми е досадно да јадам постојано цело време исти вкусови, исти јадења. Па не знам, што имам дома, се комбинирам и ете се излегуваат некои интересни рецепти. Ете, сакав и тоа да те прашам, јас ете мислата, дали по некој што си има случајно, например, да, не го сакам овој рецепт, сакам нешто ново да пробам, а веќе не сакам, дали знаеш нели во сето тоа да експериментираш? Па да, најчесто си експериментирам, бидејќи, како што ти кажав, не сакам цело време да се повторува се едно исто. Така, е сега. Нешто сме навикнати. Мартина, дали некој што ти си има случајно, например, некој да ти каже од твоите следбеници дека не вешт во кујна, но благодарение на твоите рецепти, еве, влегол во кујна и го направил рецептот и е пресреќен? Па да, најчесто тоа се случува многу, еве, повозрасни дами или многу мали девојчиња што многу ме изненади, си пробуваат некои рецепти, бидејќи навистина се едноставни и многу се задоволни. Кога после тоа нели нешто ќе им успее, па и дома ги радуваат своите кога некој влегол во кујна. Така. И, да. Ги имам проба на твоите рецепти и, како што кажав, едно огромно браво. Нареден пат ќе ти сликам и ќе ти пратам Мартина за да видиш што сум направила. Кујната не мора да ти ја сликам, нели? Не мора. Тоа нека остане за мене. Е, сега, кажи ми некој твој умилен рецепт, кој што... Ајде да речам, можеш сакаш често да си го правиш или кујна која ти е омилена? Па не знам, немам искрено тоа за кујна, немам некоја омилена кујна. Рецепт. Најчесто обожавам да правам некои сладки работи, ама сепак нели посоленото, соленото ми е така поомилено. Па не знам, гледам да се некои тестенини, некоја брза пица или нешто слично. Дали од твоите рецепти има некој и од баба рецепти? Да. Јас сам најубави и најсладки. Да. Кои знам често да споделам некој од нив, па баба ми дома се радува кога нели од нејзин рецепти кога ќе ја споменам во објавите. Одлично. Е сега, знаеме нели дека секогаш твоите рецепти се нели едноставни. А зошто е тоа така? Па секогаш гледам да бидат
едноставни, со едноставни состојки, едноставни за правење, бидејќи така полесно секој би можел да ги направи, нели поголемиот дел од луѓето да не треба да бидат со некои, не знам, поскапи производи или производи кои не се толку лесно достапни, затоа што сепак сакам секој да може нешто да се направи. Така, е сега Мартина, до каде стигна со формите? Готово? Браво, колку си брза. Да. Јас ги извалкам, ама сепак секој може различно да се ги извалка и може исто и со друг. Например, може со банана, исто така испасирана и пак истата постапка, а наместо бисквити може и мелени овесни снеголки. За тие што сакат потреба варијанта, значи само овесните снеголки изблендирани во блендер и се добива истата структура како бисквитите. Еве ја Мартина, таа Мартина која што секојаш знае да направи одличен рецепт, е секојаш брза и еве сега доказ за сите наши гледачи. Ете, тоа сакам да го кажам цело време, дека си прекрасна и дека секојаш, нели, твоите рецепти се прекрасни и огромно, нели, благодарам на сета таа идеја која што ти текнала, нели, да ја направиш за сите они кои што... Па, можам да кажам, нели, кој што е омилена страна кујната. Е, сега, Мартина, кажи ми, дали некој што си има случано да го сгрешиш рецептот или да нешто да не испадне по твое? Па да, ми се случува, ама гледам некако да го искористам. Како реагираш? Па не знам. Искрено, кога нешто многу сум сакала да направам, а не ми успее, малку се разочаровам, но потоа одма мислам што следно да направам со него, за сепак да не излезе тоа да оди во канта и на место каде што не треба. Значи пак да се измести да се нешто ново. Добра, не кршиш чаши, така? Не. И сега, што би советувала на оние кои што, ете, така знаат да се изнервираат во кујна, кога некојаш, еве, некоја тесто или некој рецепт знаеме да сгрешиме? Од искуство можам да кажам дека со нервоза не може ништо да се постигне. Самото тоа кога сум била нервозна или нешто, знам дека џабе ќе го работам кога нема да успее затоа што не е вложена целата таа љубов. Значи би препорачала да работат со љубов, со труд и со внимание и да се посветат и да веруваат дека тоа ќе им успее затоа што навистина доколку пружите љубов, јас мислам дека се би успеало, не само рецептите. Ете така. И сега, Мартина, знаеме, нели, дека твојата страст е кујната. Други работи кои што те исполнуваат во живото, знаеме, нели, во каков период за жал живееме. Кој е твоето мото? Како продолжуваш напред? Па, ете, сега моментално, нели, сум на факултет, гледам да ми биде положени, да ми бидат положени и поминати сите испити, бидејќи навистина не се баш толку едноставни и ова гледам повеќе да се насочам на факултетот, а еве, нели, со рецептите. Така, е сега, знаеме дека не очекува период, нели, новогодишна еуфорија, знаеме, нели, дека сакаме да направиме некои колачиња, да ни бидат интересни во вид на Дедо Мраз, нешко и така натаму. А дали можеме нешто да очекуваме од тебе? Да, јас баш деновиве сум во потрага по, нели, интересни форми. Е... Секако ќе ви објавам и каде сум нашла. И сакам да биде се така убаво декорирано и колачиња и дома, така да очекувате многу фотографии. Одлично. А други твои дни планови, што може да очекуваме од тебе? Знаеме, како што кажав, дека, нели, имаш армија од следбеници кои што секојдневно те следат и очекуваат нешто ново. Дали, например, некоја си размислувала за некоја книга со рецепти, нешто во тој... Па да, сум размислувала. Секако, нели, кој готвач не сака да има своја книга? Најпрво започнав со мали тетрадки за рецепти, кои може да ги видите на мој профил. Се надевам дека понатака тие тетрадки ќе бидат исполнети со напишани рецепти, кои вие ќе ви биде полесно и подостапно да ги имате. Така, значи да го очекуваме тоа од тебе. Трапение ќе очекуваме, знаеш дека сме тука за твоја подршка и дека што да има тука сме. И сега, рецептот нам не е готов. Веќе тоа го завршивме. Кажи ми за крај, дали сакаш нешто да упатиш до нашите гледачи? Па, јас само би посакала на сите убав ден и сакам да им кажам да останат позитивни, бидејќи поради ова цела ситуација, знам дека сите нели сме напнати, но верувам дека сето ова ќе се среди, а само со позитивни мисли, мислам дека тоа би било супер. Сакам да се заблагодарам уште еднаш за одводеното време и што ја прифати мојата пукана. Се надевам дека, како што кажете, дека ќе се стабилизира ситуацијава, за да можеме да се видиме во живо, па зошто да не готвиме заедно и двете.
Да. Ветувам, нема да те нервирам, значи ќе си ги измијам после садовите, ветувам. Ти посакувам се најдобро, бидејќи ти го заслужуваш тоа. Многу можеме да учиме од тебе, преценили за таа позитивна енергија која што имаш во себе и кујната која што ние представуваш. Ја представуваш македонската кујна и тоа е нешто нели убаво. Ти посакувам се најдобро, исполнување на твоите замисли и желби и до следна соработка. Многу ви благодарам и фала ти за ова убава дружба. Фала ти и тебе за рецептот. Ти како, нели, може ли уште еднаш да го повториш за оние кои што, например, сега се вклучуваат? Да, еднаш кој сака да направи? Имаме едно рендано јаболко, отприлика средна големина. Го рендаме и го ставаме на оган со неколку лажици шекер. Секако шекерот, нели, рековме дека може да се изостави. И го мешаме, еве јас отприлика околу 100 грама, но секоја, нели, зависно од големината на јаболкото, ми примилам повеќе или помалку бисквити. Ги мешаме бисквитите со јаболката, ги оформуваме бомбиците и потоа си ги валкаме, нели, секој во што ужива и во што сака. И готови се за дегустација. Така, и да уживаат во рецептот на Мартина. Да, тоа не знам. Ти благодарам уште еднаш, а вие, драги гледачи, останете во фреквенцијата на Емнет.